Драмскиот аматерски фестивал и понатаму прикажува извонредни театарски претстави од редот на детскиот аматеризам. Денеска се одржа претставата „Двете самувили“ во режија на Игор Бачовски, а во изведба на гостите од Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ од Тетово. Па оваа претстава ја подготвуваме скоро два месеци. Премиерата беше во декември месец 2013 година. Имавме многу настапи низ цела Македонија, еве дојдовме и тука на фестивалот во Кочани. Главните актери накратко ја пренесоа пораката која претставата денеска ја испрати до присутните. Па, добрата самовила е позитивен лик, таа ги учи децата како треба да се однесуваат, редовно да одат на училиште, да учат, да не го користат многу компјутерот, бидејќи и интернет страниците, бидејќи не секој случај тие се добри за децата. Инаку во оваа претстава мојата задача беше да им покажам на децата дека треба добро да се однесуваат, бидејќи тоа е многу добро за сите нив и не треба да ги користат компјутерите, затоа што често можат да се најдат во лоши ситуации поради нив. Јас глумев Вирус, значи, еден како негативен лик. Тој, значи, сака да ги поттикне децата повеќе да играат на компјутерите, дека компјутерите не биле за учење, тие за забава и за игри, но и јас сам мислам дека тој е негативен лик. Мојата улога беше ловец. Сакавме да го убиеме волкот, ама не можевме да го убиеме, зашто ние се плашевме од него. Следната претстава за деца, „Мачорот во чизми“, во изведба на Детското драмско студио при Центарот за култура „Бели мугри“ од Кочани, а во режија на Кристина Атанасова Арсова, е закажана за утре со почеток од 12 часот.